Од петокот до денеска поднесени се 22 кривични пријави, од кои осум се во Охрид, четири во Струга, пет се во Битола, имаме по една кривична пријава на Пониква во Маврово и три во Дојран. Можам да кажам дека угостителите, зборуваме за кривични пријави во делот на хотелското, односно на сместувањето. Имаме само една кривична за пречекорување на работно време и две кривични за непочитување на протоколот број 8. Вчера времето на Охридското крајбрежје беше врнежливо, така да немаше и многу гости во угостителските објекти, но од увидот што го направивме, се гледа дека веќе економските оператори веќе ги почитуваат протоколите и денеска продолжуваме и понатака да работиме со заеднички сили. Имаме појачување од Скопје, од Кичево и со колегите од Министерството за внатрешни работи.